Слушате Пелагониска хроника. Радио Пела 96,8 FM. Настани на денот. Се интензивираат активностите за изградба на кружниот тек кај Табана. Годината 2025 брои ситно, прилеп овиен во празнична приказна. Промовирана музичка соба во Цепенков, адаптиран простор за младите прилепски музички таленти. Прилепскиот завод и музеј одбележува 70 години од постоењето. Утре промоција на монографија. За прв пат Светиниколскиот турнир во малфудбал заврши со поделба на првото место. 5 мина повредени во сообраќајка на регионалниот пат кај Тополчани, патувале за финалето на Светиниколскиот турнир во малфудбал. Времето денеска ведро и студено. Урбан маркетинг. Што ќе готвите за новогодишните и божичните празници? Празничната трпеза ќе блесне со традиција, со пита и баклава, со корите направени со љубов и мајсторија од Чиколукс Кривогаштани. Веќе 17 години, Чиколукс е дел од секој празник. Семејство насмејано околу масата, со празнична атмосфера и топлина. Чиколукс Кривогаштани, 17 години љубов. Ако сакате вкусна семејна трпеза, повелете кај нас, живинарска фарма Долнени Прилеп, со продажно место во центарот на Прилеп кај посадот и Тарпео. Кај нас можете да најдете јајца со врвен квалитет и екстра цени за секој џеб. Еколошки, здрави, свежи со различна големина и врвен квалитет. Цените се прилагодени за сите што сакаат за престојните празници да имаат вкусна семејна трпеза. Направете го вашиот омилен специјалитет. Вкусете ги нашите јајца. За сите вас во живинарската фарма Долнени Прилеп ве очекуваат најубавите јајца. Дојдете, купете и имајте ги најубавите новогодишни и божични празници. Среќни празници со живинарска фарма Долнени Прилеп. Секое патување ново доживување. Со Роман Прилеп патувајте до вашата дестинација, заедно со нас. Секоја авантура се нови спомени и незаборавни моменти. Секојдневни патувања за Албанија и Црнагора. Новогодишни и божични тури. Метеори, божичното село Трикала. Со Роман Прилеп. Контактирајте не на 078-259-499. Превоз на патници Роман Прилеп. Ваш сигурен превозник. Секое патување со нас за вас е ново доживување. Роман Прилеп. Роман Прилеп. Трио 95. Вкус за вашата семејна трпеза. Традиција и квалитет. Вкусни производи кои мора да се пробаат и вкусат. Лиснати погачици, пици, моите кифли, пирошки, кори, лиснато тесто, тесто за пици, за вас и за вашата празнична семејна трпеза. Нашите производи ви носат вкусни спомени. Пробајте, вкусете и уживајте со нашите производи. Добар апетит со производите на Трио 95 од Прилеп. Среќни празници. Гостилница Еснав позади бизнис центарот во Прилеп. Подготвен за вашите предновогодишни прослави. Прославете и наздравете за новата година со вашите деловни партнери, колеги и пријатели во прекрасен амбиент со највкусна храна во Прилеп и местни специјалитети. Салати, рибина чорба, скари, поховани даски, ширдени тави и уште многу други специјалитети по ваш избор со претходна нарачка. Телефон за контакт 078 276 204. Капацитет за 80 гости. Гостилница Еснав, ваш одличен избор за семејни прослави, роденденски забави, деловни состаноци и средби. Бирајте мудро, бирајте паметно. Гостилница Еснав, позади бизнис центарот во Прилеп. Урбан маркетинг. Со вас во студиото со гласовна поддршка Гордана Цветанов.
Се интензивираат активностите за изградба на кружниот тек кај Табана. Тешката механизација работи и во овие предпразнични денови, се подготвуваат темелите за новите два моста кои ќе бидат споени со постоечкиот мост кај Табана. Проектот првиот повик на владата, вреден 138 милиони денари, еден од најголемите кои што го доби општина Прилеп. Имаше известни административни пречки околу до комплетирање на документацијата и измени во тек на градба за изведба на овој 75 метри широк мост. Тука сум заедно со мојот соработник од општина Прилеп, раководителот на улици и патишта од одделението односно од секторот за урбанизам и со инженерот кој што е задолжен за изградба на овој мост од компанијата која што го доби најавен повик тендерот за да го направи овај капитален објект кој што би значил растоварување на сообраќајот на единствениот регулиран пропуст, односно семафоризирана крстосница помеѓу двата кружни тека и со ова сметаме дека конечно би се надминале проблемите, односно намалување на густината и гужвата која што се случува овде на оваа семафоризирана раскрсница. Добиваме нов капитален објект кој што би значил и подобрување визуелно на урбаниот дел од градот, но и сериозно функционално подобрување на главната сообраќајна мрежа. Ова е една од главните артерии која што води до центарот на градот. Во развој веќе од наредниве денови ќе биде пуштена најавна набавка и изработка на проектна документација за обиколницата Исток, која што ја ветивме пред нашите сограѓани. Има интензитет на градежните работи на улицата Победа. Веќе мислам дека и треба да е пуштени тендерот за изградба на уште еден мост на градската река, која што би ја поврзувал двете фази од улицата Победа. Со тоа овој североисточен дел од градот да го поврземе со 3 нови сообраќајници кои што би значеле сериозно намалување на гужвата која што води до центарот на градот и до населбите од североисточниот дел на градот. Значи продолжуваме понатаму со активности, иако е предновогодишен период, иако се смета дека нема да има градежни активности, ако послужат временските услови, би требало и овој проект да заврши таму некаде до средината на новата 2026 година и конечно да го видиме на лице место, да не биде само зборови, туку и на вистина дела кои што ќе значат подобрување на квалитетот на живот и скратување на времето на патување од југоисточните кон центарот на градот делови. Значи, според проектот, мостот ги опфаќа улиците кеј 2 мај, кеј 1 мај, после улицата кеј 9 септември, како и главниот булевар 11 октомври. Решението значи е кружен тек со 2 коловозни ленти, како што напомена градоначалникот, кој ќе го растерети сообраќајот во централното градско подрачје. Проектот се состои од поврзување на веќе постоечкиот мост со 2 нови моста. Исто така ќе има и пешачка патека, како и велосипедска патека. Тоа е она што е планирано. Да. Како се одвиваат градежните активности со оглед на тоа дека станува збор за речно корито во однос на статиката, дали она што го планирате и е возможно до средината на наредната година да биде изведено? Значи, моментално градежните активности се одвиваат по план, по проект. Се надеваме дека доколку не послужи времето, ќе бидат завршени градежните активности до крајот, односно до средината на наредната година, 2026 година. Сообраќајот ќе се одвива по одобрен времен режим, кој што го има изработено фирмата изведувач и истиот предвидува делумно да се затвараат улиците по фази. Прва фаза да биде затворена кеј 1 мај, па кеј 9 септември и напоредно пуштање на истите. Нема да имаме проблем да биде затворена комплетно раскрсницата. Исто така, напролет продолжуваме од раскрсницата 11 октомври новиот кружен тек кон кружниот тек кај Солидност, кај што имаме предвидено реконструкција на тротоарите, уличното осветлување и поставување нови ивичњаци и нов асфалт. Годината 2025 број ситно, Прилеп обвиен во празнична приказна пулсира во ритамот на музиката и дружењето. Новогодишната приказна во центарот на Прилеп има посебна магија.
Викендов новогодишната тајфа беше добредојдена и на минусните температури во одлична атмосфера, која што покажа дека начинот на одбележување на овие празнични денови им е потребен на сите генерации. Вечерва празничната приказна продолжува од 17 часот, кога најмалите од прилепските детски градинки Наша иднина со песна и игра ќе подарат магија. Од 18 часот ќе настапат Артиум Бенд, а сценските настапи завршуваат со динамичната и единствена диџеј Вера Јанковиќ. Промовирана музичка соба во Цепенков, адаптиран простор за младите прилепски музички таленти, проектот е на Младински совет Прилеп. На мое лично огромно задоволство денеска е промоција на музичка соба во Домот на културата, во која што општина Прилеп партиципираше во проект заедно со Младинскиот совет од Прилеп, вклучително тука и нашите добри домаќини, Центарот за култура, представувано од директорката Марија Јовановска. Сметам дека ова е чекорот кој што требаше да го покажеме на крајот на оваа календарска година, дека општина Прилеп заедно со невладиниот сектор и со институциите кои што можат да бидат искористени, внимаваат за доброто битие на младите. Паралелно на оваа музичка соба, сакам да информирам јавноста дека општина Прилеп покрај учеството во капитални проекти и формирање на вакви капчиња во кои што нашите млади музичари можат да музицираат, односно да вежбаат, ги ангажиравме сите и напредно Прилепската празнична приказна која што се организира на градскиот плоштад и сите бендови кои што покажа интерес да вежбаат овде, да музицираат, се ангажирани од општина Прилеп. Значи, едно сакаме да ги припремиме како добри музичари, а друго да ги представиме пред јавноста како наши групи кои што сметам дека би ја представувале иднината на музиката од Прилеп, а би не представувале во рамките на цела Македонија, зашто да не и во рамки на Балканот и пошироко во светот. Уште еднаш честитки за добро изработениот проект, честитки до сите кои што учествува и се надевам дека ќе продолжиме во оваа насока да на овие млади кои што се сегашноста и ведрата иднина на Прилеп ќе им дадеме повеќе качиња во кои што можат да ги градат своите таленти и она што го имаат како авангарда во нив да го преточат во општествено-политички живот, односно подобрување на квалитетот на живот на сите нас овде прилепчани. Благодарам. Здраво, јас сум Михаел Грашовски, тапанар во групата Lockdown. И сакам да кажам дека овој проект на вистина е добар и значаен за сите бендови млади кои се и надежни пред се во Прилеп, бидејќи сите го имам истиот проблем, каде да вежбаме, зошто, кога да вежбаме, да не му сметаме на некој, да не пријави пред се некој. И сметам дека со овој проект на вистина ќе допринесеме до поголем развој и подобар квалитет на нашите бендови млади во Прилеп. Здраво, јас сум Ана Цветановска од КНАП, вокалист. Ние досега ги држевме пробите кај Тапанаров подрум и имаше пожалби од соседите дека е гласно, дека не можеме да свириме после 9 часот. И стварно е проблем кога сте многу близко до свирка, а вие немате доволно пробано, а треба да си одите порано од просторот за пробување. Овој простор мислам дека е добро место за слободно да се изразиме, за да може да пробаме како што треба, да се чувствуваме поспремни, послободни во простор каде што можеби не му сметаме на другите. Оти овдека не простор има за да бидеме изолирани. И е убаво што е во тишина и можеме слободно да се изјасниме и пробаме. Прилепскиот завод и музеј одбележува 70 години од постоењето. Утре промоција на монографијата од артефакт до идентитет, 7 децении и културна меморија. Настанот ќе се одржи во галеријата на икони, Баба Неделиното училиште од 12 часот. За прв пат Светениколскиот турнир во малфудбал заврши со поделба на првото место. Екипите на АСП ПАК од Охрид и Теа Андреја Хајф Кафе од Прилеп синоќа требаше да се сретнат во финалето на традиционалниот Светениколски турнир во малфудбал, но финалниот надпревар не се одигра откако дел од екипата од Охрид доживеа сообраќајна несреќа доаѓајќи кон Прилеп. Организаторите во договор со екипата финалист од Прилеп и двете екипи ги прогласија за победници, а одлуката беше проследена со аплауз од публиката.
Две информации од полицискиот билтен. На 28 декември во 20 часот и 18 минути во ОВР Прилеп е пријавено дека на регионалниот пат Прилеп-Битола кај селото Тополчани се случила сообраќајна несреќа помеѓу патничко возило Форд со охридски регистарски ознаки управувано од лицето ДМ 39 годишен од Охрид и патничко возило Мерцедес со прилепски регистарски ознаки управувано од НС 57 годишен од Прилеп. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобил возачот НС, додека со телесни повреди се здобиле возачот ДМ и неговите сопатници НУ 24 годишен, МД 38 годишен, ББ 38 годишен и уште еден малолетен сопатник. Сите од Охрид констатирани во Општата болница Прилеп. Извршен бил увид од увидна екипа од ОВР Прилеп. На 28 декември во 11 часот и 40 минути на крстосница од улица Александар Македонски и улица Мирче Ацев во Прилеп, полициски службеници од ОВР Прилеп го лишија од слобода МД 62 годишен од Прилеп, постапувајќи по претходна пријава дека извршил кражба. При преглед во неговото патничко возило Шкода со прилепски регистарски ознаки, пронајдени се украдените предмети и вратени на сопственикот. По целосно документирање на случајот ќе следува соодветна пријава. Временска прогноза. Времето денеска ведро и студено, сончево со мала до умерена облачност. Ќе дува слаб до умерен ветер од северен правец. Во Прилеп минималната температура се спушти до -7, а максималната достигна до 4 степени. Во наредните денови времето ќе биде стабилно и студено со ниски утрински температури, кои насекаде ќе бидат негативни и наместа ќе се спуштат до -10 степени. Преку денот ќе биде сончево со мала до умерена облачност. Ќе дува умерен повремено засилен ветер од северен правец. Временска прогноза. Следевте Пелагониска хроника, продукција Радио Пела, декември 2025. Одговорен уредник Гордана Цветановска. Техничка реализација Никола Димески.